На програмата на Трета телевизија го следите актуел, ова е новогодишно интервју за работата на Општина Новаци. Ако ланската година направихме ретроспектива на 2015-та, во ова интервју ќе зборуваме за проектите што ќе значат 2016-та година. Господин Котевски, добре дојавте во актуел на Тера. Добре бе, најдобре. Рековме дека ланската година започнавте со тие поплави, меѓутоа имаше еден момент, освен што сте градоначалник на општината, вие сте представник на владеачката ВМРО-ДПМН, бевте избран за член на извршен комитет на партијата. Што тоа за вас значеше и колку можете да одговорите и на тие обврски со оглед тоа што сте нели постојано во општина? Па видете, вака, овој изборот за член на извршниот комитет мене малце ме изненади. Ама изгледа нашата партија ги следи активностите и работата и затоа сум ангажиран таму. Ја искористам оваа прилика што повеќе да искомуницирам со нашите министерства за доброто на општината. Сигурно е потребно и жителите овдека, бидејќи овој земјоделски крај, го очекуваа тоа лобирање во Министерството за земјоделие, бидејќи главно сте крај, нели, што земјоделието и сточарството се во фокусот, нели, на интересирањето, односно тоа е економијата на оваа општина. Задоволни се земјоделците од оваа политика што ја водите како партија сега зборува? Да. Јас моето присуство таму ќе го искористам за поддршка на земјоделците и нивните активности, а исто така и на руралните општини. Земјоделците се задоволни и во голем број се задоволни, бидејќи владата има многу субвенции се дава на земјоделието. Јас да ви кажам, пред многу години, повеќе години пред да дојде ВМРО-ДПМН на власт, субвенциите беа многу мали и имаше многу необработливо земјоделски површини. Сега, кога што гледам и кога што знам, нема такво нешто. Се обработува секое парче земја, бидејќи владата му возможи под раководство на ВМРО-ДПМН да добиваат и механизација со големи попусти. Од националната програма 50 на 50, а од ИПА програмите со 75%, користејќи ги несреќата што имавме со поплавите на општина Могила, Новаци и Новаци, Могила и Босилово, им се доделени на земјоделците попуст од 75% за набавка на механизација, бидејќи ние бевме најоштетени од поплавите. Како локална самоуправа, кои се и колкави се ингеренциите во областта на земјоделието? Како локална самоуправа, ние да им створиме што подобри услови за што поголемо производство. Еве, само да ви кажам, ние имаме еден голем проект, кој системот за наводнување од Стрежево, кој префрламе преку река Црна, а исто во тој проект ќе користим и водите, вишокот на води од акумулационното езеро на рек Битола. Тоа ќе биде голема придобивка за нашите земјоделци, за да можат што повеќе поголем приносот да му е од земјоделието. Во другиот дел до сега ги чистевме сите канали кои врват низ земјоделските површини. Имаме и подвижна брана на река Црна, кои тие канали ги полневме со вода, за да можат земјоделците да си наводнуваат своите површини со самите, со мотори и така натаму. Ама сега тоа ќе заврши, бидејќи капка по капка ќе види овој систем што се префрлува, е подолгорочен малце, ама почнавме ние еве 600 метра од примарната програма, веќе се реализирани, ќе продолжиме и понатаму овој наредната година, а ќе бидат опфатени селата Долгобевци, Горно, Долна Оварци, Добромири, Новаци, Рибарци, Гнеотино. Тоа се површина околу 2.500 хектари индивидуална површина кои нашите земјоделци ќе можат овој систем да го користат. 2016 година е година кога се очекува нека поконкретна реализација на терен за топловодот кој од рек преку вашата општина ни треба да стигне и до Битола и до Могилската општина. Еве вака, која ќе ги изградите новачани со парно? Па јас, колку што знам, дека 2016 ќе почнат градежните работи на запарно. Тука да ви кажам, главниот цевковод ќе води преку Новаци,
bitola i mogila treba da se snabdat so parno grejenje, ama nije samo parno grejenje, grejenje to za objektite. Ovde ka je svega aktuelno dosta, bideći toj parnovod vodi iz mnogo plodno zemljište, ima gorema zainteresiranost kako domašni stranski firmi za vložuvanje, za plastenici, oranžere i za rano gradinarski kulturi koji može tuka da se odgleduva, koristeći go i sistem od kapka po kapka koji će biti preforlen. Pa se im se sozdava uslovi na individualnite zemljedelci da može da rabota, da profitira dosta od toj del. Ja zgledam da kad tuka imam skoro, evo da vi kažem, 4-5 kompanij, turskih kompanij koji se mnogo zainteresirani za otkup na zemljište ili ako je državno zemljište, da go zemat pod koncesiju za takvo proizvodstvo. Zgolemuvajte to gotovo proizvodstvo, će se angažira i će se zaposlati dosta ljudje rabotno. Кои се двата топ проекти што ќе ги спроведите во 2016-та како локална самоуправа? Двата топ проекти се и овие што ги набрав, топлификацијата и системот, а имаме и други проекти, тие се тековни на општината. А морам да спомнам тука и овој проект ние од Европската унија Жива историја, жива природа, кој го продолжуваме оваа година, каде што се зафатени два објекти, детална реконструкција на црквата Свети Димитрије во Градешница и едно од поголемите проекти е партереното уредување на река Конјарка. Тоа на вистина ќе биде многу атрактивно излетничко место. Благодарам за овој интервју. Во друга прилика ќе разговараме за останаите работи што ќе бидат актуелни во годината која ја започнавме. Ми се гледаме во друга прилика. Ви благодарам и јас. Тоа беше интервјуто со Лазар Котески, градоначалник на Новаци. Разговаравме за проектите кои во 2016 година ќе ги реализираат. Поздрав!